како што кажа и самиот джингл 6 години УГД FM. Бидејќи ние денеска се потрудивме во текот на оваа емисија да имаме повеќе гости и соработници наши кои што се дел секој ден од програмата на Универзитетското радио. Во тој контекст имаме и гостинка од Американското катче во Штип. Половината од дуото Марија и Марија и нивната емисија Американски агол. Здраво, Марија. Здраво, Дијана. Најпрво да ви честитам среќен роденден од мене, од исто од мојата колешка Марија, која за жал не можеше да биде тука, бидејќи се спрема за настан. Ете, голем поздрав и од неа. Нас ни е чест и задоволство пред се што соработуваме со вас и што сме дел од овој важен ден за вас. Да, јас ви благодарам на присуството овде и нормално ви благодарам што воопшто се работувате со Универзитетското радио. Како дојдовте на идејата за оваа емисија? Кој е бенефитот за студентите од Американски агол емисијата и воопшто и вашата работа како се вклопува во сето тоа? Па да, првичната идеја, наша идеја беше да го доближиме поимот Американско катче многу повеќе и многу подобро до штипската публика, до студентите, до сите оние кои што би можеле да бидат заинтересирани за посета на некој настан или за само општо за членување и поземување на книги или весници. Значи, тргнувајќи од таа идеја дека радиото би било најдобар начин за промоција на американскиот корнер, текот на времето, почнувајќи од представувањето на Американското катче, представувањето на програмата, се повеќе и повеќе се доближувавме до она главната цел на Американското катче, да представува мост помеѓу македонската култура и американската култура, и на тој начин почнавме со представување на секакви новости од Америка, разни вести, разни настани, значи се што е поврзано со американската култура може да се слушне во нашата емисија. И би покрај тоа што се слушаат најновите вести, најновите програми од Американското катче, се она што може да се најде таму за членувањето, она што сите треба да го знаат пред да го посетат American Corner и што е она што треба да го очекуваат. Како вашите предпоставени примија идејата дека еве ќе се направи соработка со Универзитетското радио? Најпрво тие беше нешто ново, беше нов поим, не само за нашиот корнер во Штип, туку и за останатите корнери во останатите градови, но меѓутоа со текот на време, колку што емисијата забележуваше се повеќе и повеќе успех, значи стигна извештаи беа доставени до Вашингтон за успешноста на емисијата, за тоа колку многу луѓето кои што доаѓаат кај нас ни кажуваат дека слушнале на радио за ова Американско катче, па затоа доаѓаат и не посетуваат, па сакаат да видат што се случува. Значи, најголем доказ за тоа дека оваа емисија е успешна и оваа соработка со вас е успешна беше тоа што на последниот прием кој што амбасадата во Скопје го организираше за сите соработници на американските катчиња, нашата емисија во Американското катче Штип беше издвоена како една навистина успешна соработка. Радиото беше спомнато како еден од успешните соработници за Американско катче и навистина важен дел од нашата работа. Одлично, баш ми е драго. Јас се надевам дека соработката ќе продолжи токму и понатаму и во тој поглед. Значи, уште поуспешно, уште поцврста соработка помеѓу Американското катче и Универзитетското радио, еден уште поцврст мост помеѓу нашите студенти и вашите гости во Американското катче и сето тоа ќе се процесира дури до Вашингтон. Да, ние се надеваме само на успеси и на уште поголема соработка и на вас ви посакуваме уште многу години славење на вакви прекрасни родени. Јас ти благодарам, Марија, на гостувањето, како и сите наши слушатели и студенти, така и ви од Американската катче сте поканети да бидете вечер дел од журката роденденска на Универзитетското радио, кој што ќе биде во пијано бар некаде после 20:30. Благодариме.